Нема да има веќе организацијски и медицински директори на Универзитетскиот клинички центар Мајка Тереза во Скопје. До јуни 2024 ќе заврши процесот на спојување на клиничкиот центар, со што ќе бидат отпуштени од работа 33 економски директори и 33 медицински, изјави министерот за здравство Фатмир Меджити. И ова ќе биде реалност негде до крајот на мај или почеток на јуни. Нормално течат сите процедури, треба да се спојуваат, знаете, 33 управни одбора, 33 медицински, 33 организациони, па тоа што веќе не го спомна, тие заеднички служби што ја многу ги сакам, значи 20 милиони евра за губари и вака веќе нема да дозволиме, рековме од првиот ден, веќе здравството да биде во ваква состојба. Пред еден месец министерот за здравство доставил барање до влада и по изборите ќе започне оваа процедура, потврди премиерот Ковачевски. Меѓутоа тоа е процес кој што е почнат и кој што ќе заврши, бидејќи да бидеме реални. На 1 километар квадратен, 60 директори, 60 организацијски директори, 60 управни одбори, нема никаква потреба од тоа. На прашањето дали по изборите ќе има нова влада која нема да го продолжи овој план, Ковачевски рече дека по изборите ќе остане истата влада. Истата влада ќе Реорганизацијата на клиничкиот центар ја најави министерот за здравство Фатмир Меджити само што дојде на функција, кој на утрешната владина седница ќе го отвори прашањето за вработените со договор во секторот здравство.